По дожд и студ, 128 тркачи од цела Македонија ја стартуваа патеката на Струмина Трейл. 18-те километри и 750-те метри денивелација не беа единствениот проблем на тркачите, со оглед на вчерашните временски услови. Најбрз на финишот беше Александар Стојковски, кој патеката ја финишираше за 1 час 24 минути и 9 секунди. Само 4 секунди поспор беше Александар Кирковски на втората позиција, а трет беше планинарот Никола Илиевски, кој на финишот пристигна 13 минути по првакот на трката. Дамите, за разлика од Градче Трейл, овој пат беа нешто поспори. Првата меѓу нив беше Катерина Шиповиќ, која во генералниот пласман беше 28-ма, а на финишот пристигна за 1 час 56 минути и 52 секунди. Втора е Сања Најдовски, која заврши 32-ра во генералниот пласман, а трета беше Марија Пеликон, која пак заврши 34-та на трката. Годинава учеството на Струмина Трейл беше за нијанса со послаб интерес од минатата година, но оваа година временските услови беа многу полоши од лани, па откажувањето на голем број пријавени се препишува токму на времето. Организаторот Трекс Македонија денеска објави дека собраните средства од котизацијата ќе бидат донирани за лекување на младата Славица Тодоровска Цаци, која боледува од форма на канцер. Од Трекс Македонија ги повикуваат сите спортски ентузијасти и клубови, што почесто да организираат вакви настани кои ќе им помогнат на многу луѓе на кои им треба помош.